Ono što može da, da se zborova u momentov je za предлог плюс на преговарачката рамка, бидејќи францускиот предлог е претоцен во преговарачката рамка, усвоена со согласност на сите 27 држави членки. Оттаму ние не треба да преговараме и да се фокусираме на Бугарија. Погрешно е да зборуваме за немањето на политичка влада во Бугарија и дека заради тоа го оставаме процесот, бидејќи преговараме со сите 27 држави членки. Она што мора исто така да ни биде јасно е дека ако ги отвориме преговорите со сите 27 држави членки за преговарачката рамка, треба да бидеме подготвени во преговарачката рамка да влезат и други работи кои што можеби не ги сакаме во моментов, а некои од државите членки ги очекуваат или би ги очекувале за да добијат дополнителна гаранција дека Македонија ќе биде добар преговарач понатаму. Оттаму француски предлог плюс по мене нема, ниту пак би можело да има затоа што нема промена на преговарачката рамка.